Ришата Мети е овде со нас пред Дауд Пашиниот Амам, еден од објектите на Националната галерија, каде што е поставена неговата ретроспективна изложба 30 години творештво. Ви благодарам, господине Амети, што дојдовте да поразговараме малку за вашето творештво. Ете, вашите слики после 30 години се окарактеризираат како мелодични, поетични, како експресивни. Какви трансформации низ какви трансформации преминуваа вашите дела низ овие сите 30 години? Благодарам прво за вашата посета. И мојата уметност е повеќе еволутивна, да почнеме со овој избор. Значи, моите трансформации се постапни со ја повеќе сакам некоја сама сликата да расте, сама да се движи заедно со мене, значи без да наметнувам некои интелектуални, филозофски теми, без тоа да го има тој дух на спонтанност, тој дух на тоа што го имаш во себе, без да го маскираш, без да го китиш со филозофски, естетски, туку едноставно да зборува формата, бојата преку мене. Значи, но сепак како ликовни уметници мораме да имаме концепт. Почнуваме со определен концепт. Првите мои циклуси на ликовната уметност се од ниска геометрија, така наречена ниска геометрија, така го нарекува ликовните критичари, каде користат геометриски форми и форми што се еволутивни, што се во процес на промени и така натака. Сакам да направам една симбиоза помеѓу нештата што ги прави човекот и природата. Човекот како форми што ги произведува, куќи, објекти, се статични, без промени, додека од природата све што произлегува како форма, како боја, секогаш се еволутивни, секогаш се менливи и така натака. И сакам да направам таа симбиоза помеѓу човекот и природата. Постапно потоа почна да се појави нов циклус, спонтан, да кажеме, без некоја определена претходна филозофски концепт, туку едноставно самата тој првиот цикл ми го роди овој вториот циклус од традиција. Геометризмот исто така е присутен и во фолклорот и така, и сакав тој дел од фолклорот, балканскиот фолклор, албанскиот, македонскиот, било кој, е многу сличен, да кажем ист, поради просторот, митологиите, начинот на живење и така натака. Од тоа почнав, значи, од геометријата полека во циклусот од традиција, каде стварно има една експозија на бои, на тоа што е фолклорот, али не да се имитира, туку да се земе енергијата на таа визуелна вредност. Потоа од фолклорот пошла нов циклус кој се нарекува пробив на светлина и така натака. Значи, сум имал постапно трансформација од еден циклус до еден друг циклус. Не сум имал скок и пинување на циклус или нешто да пренувам сосема супротно. Значи, како сум растел ја, така растела така и мојата ликовна идеја. Творештото. Исто така, вашите дела се опишани како една страстна потрага, како барање. Имено, вашите дела ги виделе може би повеќе од 4 континенти, исклучителен голем број на изложби во странство. А исто така, кога ќе се спомене вашето име, се сеќавам на една ваша прилично храбра изјава за наши услови, каде што велите, само во странство вистински може да се вреднува ликовната вредност, овде има кланови, се штитат меѓу себе. А пак уметниците позираат, нели, во својата, нели, нарцисоидна некако природа и не секогаш се вреднува вистински квалитетното дело. Обште во Балканот, значи, постои уште тој начин на патриално однесување во општеството, не само фамилијано, туку и во елитата, така. Обично се формираат групации кои се штитат меѓу себе. Но уметноста, вистинската уметност е извор на љубов, извор на тоа што е состојно изразување. Најискрен човек може да биде само преку ликовната уметност. Не само ликовната, туку и другите уметности. Се друго, човекот мора да се адаптира според условите. Ако идеш на работа, мораш на определено време да идеш, на определено време да работиш, имаш програм на како да работиш, додека во ликовната уметност е си сам. Не само пак и во сите уметности, ако тука човекот не е искрен и не дава своја искрена љубов, тогаш
ќе ни треба тие групи, ќе ни треба тие кланови да не задржат, да не издигат во определени ситуации, во обштеството и така да. Прво, уметноста е последица, индивидуална последица, не е последица на обштеството, не е на... Не ти дава институција, Академијата на ликовната уметност не ти го дава талентот, државата не ти го дава талентот, но тоа е природна последица и човекот треба да се да го почитува тоа што го дал Господ, таа некоја голема сила и со што се идентифицира низ целиот живот. Ако јас не го почитувам тоа што е што е мое, што сум јас, само треба да се поправам, да кажеме тоа што сум јас во своето, да бидам најдобриот на себе. Не треба ни помошта не е само логистичка. Еве, ни треба простор кај да изложувам. Но моите вреднување, некој кој ќе ми ги вреднува сликите или дали ќе ги прифати, веќе тоа е друга приказна, друга ситуација. Пред се треба да од самиот уметник да почне тоа што го сака и да го работи искрено. Никако да стане мимикрија на некоја друга вредност, пример на европската култура. Често пати за да бидат успешни, за да бидеме проевропски, просветски, одеднаш стануваме само плагиатори, стануваме имитатори, не стануваме тоа што треба да го произведеме како наш производ. Филмот на Милчо Мачевски, често пати го спомнам пред дојдост, успеа во светот зашто беше оригинален, со оригинална тема, оригинална боја на филмот, прекрасна музика, значи, приказната е автентична. Така е. И затоа успеа, не можеш на еве и уште една приказна, со еден француски сликар се зборувавме, и околу овие, околу изразувањето, сликарството во светот. Ми вели, ми се плаче кога гледам јапонец слика како мене. Ја вели, сум сувишен на самиот себе и овој сега ми дојде. Значи, ја мислам дека уметникот треба да го следи собственото его, да биде, нека е грешка, али да биде негова грешка, да не биде да не имитира други... Да не биде имитација. Не може би еден граѓанин од Македонија да не го живее животот на германцот и на французинот. И не може да излезе истите емотивни, креативни, уметнички продукции, пошто живееш во друг простор, друг време, и тој живее во друг простор и друг време. Затоа уметноста е универзален. Било што да работиш, и тој друг ќе го чита, ќе го чита тоа што е твое. Не. Господине Амети, не можам да не ве прашам за пандемијата. Ја спомнавте осаменоста на уметникот, тој е самиот пред своите дела или со своите дела или со својата визија. Како ја преживувате ова пандемичност, особено во месеците кога бевме изолирани, кога бевме во карантин? Прво почнавме со тоа дека уметникот цел живот е во карантин. Значи, ние уживаме да сме во свој свет, влегуваме во наш свет. Но подсвеста ни е дека овој карантин не е обичен ликовен уметнички карантин, дека сите имаме последици околу тоа, дека нашето однесување ќе зависат и другите. Додека порано кога имавме, тој карантин беше лишен за нас. Много е стравишно, тој го немаме тој та слобода дека сега сакам во Њујорк да одам, ми треба Њујорк, сега сакам во Париз да одам, ми треба Париз. Патувањата за мене, не знам за другите, се како батерија во творештвото. Ми дават нова енергија и тоа ми недостасува. И чудно како луѓето си дават креативни идеи околу тоа зашто е пандемијата вака, дека е измислена. Значи, одеднаш стануваме големи креативци, индивидуалци. Во тогаш кога треба да најдобро да видиме прагматични, реални, дека овој свет е стварно, цел свет со овој проблем се бави. А да бидеме креативни во уметноста и во тогаш да ги прифатиме тие вредности, наши вредности, а не во овакви случаеви кои се стварно стравични. Ја се пазам не само поради себе, него поради семејството, така, поради така. Мајка ми, околината, другарите и така натака. Така. Значи треба да покажеме одговорност. Што се однесува од уметнички аспект, морам да кажам дека ни одговара да не одиме на работа, да бидеме повеќе у ателието, но сепак во позади стои таа дека ова е стравична ситуација, дека не е нормален карантин. Так. Кратко за крај, вие сте и професор на Ликовна академија. Сакам да ве прашам, и што е многу важно со оглед и на сите состојби во ликовната дејност кај нас, на што ги учите, освен нели на сликарство, на што ги учите вашите студенти, што им порачувате да им остане за цел живот, што се вели? Обично не имаме програма. Од прва до четврта, што ќе работиш во прва година и како да стигне до четврта година, како да го студентот кој доаѓа да го направиш ликовен, опремен, за да биде спремен на
понатамошно живење како ликовен уметник. Многу е битно да професорот, педагогот, да ги има и тие квалитети на педагог, на психолог, на духовен лидер. Може да направиш супер сликар, али уметник да го правиш многу е тешко. Како почнува тоа? Јас секогаш држам, кога гледам дека падната е состојбата, емотивно, ги гледаш дека седат така мрзоливо, користам и предавање што е мотивацион. Почнувачи тоа дека секој од вас е посебен, дека секој од вас има нешто што се вика живот, единствен и оригинален. Никогаш немало кај вас, нема и нема да има. Значи, таа специфичност што го имате, што ви го дал Господ, треба да го почитувате. Талентот е редка дарба за ликовна уметност. Не го дал Господ така, не го фрлил кај сите. Значи, да бидеш талентиран по ликовна уметност е редкост. По една класа, пример, во основно училище, може би еден или двајца се талентирани од 40 деца. Значи, сепак е редка дарба. Да бидат свои, да веруваат во себе, и дека не треба да копира тоа што зборовме, да имитира, да го се нивно дае. Ако е греша, ја често пати им кажувам, кога ме прашуваат како да го, што да правам, прво мисли ти што ќе правиш, па после ја ќе видам до кај се. Значи, мораме ние професорите како педагози да го знаеме и карактерот на личноста. Има во психологија, во педагогија, дека некој тип е поекспресивен, некој студент е поаналитичен, така не можеш на ист начин со сите да работиш, наручито во ликовната уметност. Значи, повеќе внимание обрнувам на карактерите на студентите и програмата што ја правам го адаптирам според реалното што го имам пред себе, не оно што е теорија, не тоа што би требало да е, него сфано секое дете, секој студент е посебен свет, посебен космос. И тоа сакам кај нив да го пренесам. Ви благодарам многу, господине Амети. Има многу теми за разговор со вас. Ке се сретнеме повторно. Уште еднаш ви честитам за оваа изворена изложба. Тоа беше Решат Амети, наш истакнат академски сликар.